Следната програма е овозможена од пријателите и партнерите на Джойс Мајер службите. Последиците од одредени работи носат смрт. Кога зборувам за смрт на овој начин, не зборувам за тоа дека веќе не дишеме и сме во гроб. Сушност, во расширениот превод на Библијата се зборува за тој вид на смрт за кој зборуваме. Посебно во Римјани глава 6, каде што ќе читаме неколку стихови, вели: тоа се последиците од грев, например, кои донесуваат смрт, но вели и смртта која ги опфаќа сите мизерии кои што некој може да ги замисли сега и потоа. Така, колку многу мизерни христијани шетаат на оваа земја. Знаете, едно е да се биде мизерен грешник, но друго е целосно да се биде мизерен верник. Ние треба да бидеме среќна група на луѓе. Амин. Ние треба да бидеме тие кои што шират радост. Нашите животи треба да бидат сол. Ние би требало да ги направиме другите луѓе да бидат жедни за да имаат живот како нашиот. Затоа, јас велам дека ние не треба ниту да се грижиме за проповедањето на другите толку многу, ако само излеземе надвор и го живееме нашиот живот за кој што Исус умрел за да го имаме. Вие ќе биете како магнет и луѓето ќе биат привлечени кон вас и ќе сакаат да знаат што имате во вас и како може да го добијат. Но колку подолго продолжуваме да не бидеме различни од другите, освен што одиме на црква во недела за да добиеме налепница на нашиот автомобил. Ајде, вие знаете за што зборувам јас. Јас не сакам да бидам мизерна. Поминав доволно долги години од мојот живот бивајќи мизерна. И веќе немам намера да бидам таква. Знаете ли што открив? Ако сакам да бидам среќна, тогаш јас треба да решам да бидам среќна, бидејќи ѓаволот нема да ми помогне да бидам среќна. Тој ќе направи се за да ме направи несреќна. Но никој, слушајте ме, никој не може да ве направи несреќна ако вие не им го дозволите тоа. Аз ви кажав дека имав секакви проблеми. Не сум како тоа што бев злоупотребувана 15 години од мојот татко. И ова не беше само по време на работа. Ова се случуваше постојано, цело време. Јас нема да одам ни сите гадни детали и може да дознаете за тоа во другите поучувања и книги. Јас бев во лоша состојба тогаш кога тој заврши со мене. Однадвор изгледав во ред. Мислам, не изгледав како нешто да не е во ред со мене. Но луѓе, јас имав збрка во мојата душа. И знаете, кога имате збрка во вашата душа, знаете ли каде почнува тоа да се појавува? Во врските. Амин. За една работа, јас не се сакав себе си бидејќи мислев дека нешто не беше во ред со мене, заради тоа што тој ми го направи. И ако вие не се сакате себе си, тогаш нема да бидете способни да се справите и со другите. Така јас бев мизерна и се обидував да го направам и Дејв мизерен. Мизерните луѓе воопшто не сваќаат што прават. Но вистината е кога ти си мизерен, навистина не сакаш ниту никој друг да биде среќен. Сакаш другите луѓе да бидат мизерни со тебе. Може би не го правиш тоа намерно, но само се обидуваш да ги направиш мизерни. Мојот татко беше такво човечко суштество и го направи неговото за да ги направи сите други околу него мизерни. А сите ние му го дозволивме тоа, бидејќи не знаевме дека имаме избор. Дејв беше наново роден, христијанин исполнет со Светиот Дух, кој се молеше за сопругата, и тој му кажа на Бог: нека биде некоја на која и треба помош. Сега, вие треба да бидете многу внимателни како се молите. Можете ли да замислите некој да се моли така? Но видите, така велат силните христијани. Јас можам, дај ми некој на кој му треба помош. Сакам да бидем употребен од тебе, Боже. Знаете, јас мислам дека тој не знаеше што прави кога се молеше така. Сигурно сум дека тоа беше нешто божествено. Може би тој беше во кома или така некако кога ја молеше таа молитва. Знаете, ајде да ви кажам, тој доби некој на кого му треба помош. Но Дејв беше доволно силен во Господа што не дозволуваше јас да го направам несреќен. Колку посреќено стануваше, толку погневна ме правеше мене.
Дали некој знае воопшто за што зборувам јас? Поред, но тоа беше една од најдобрите работи што тој некогаш ја направи за мене. Бидејќи, слушајте ме, оние од вас кои се во брак со некој кој го поминува сето време обидувајќи се да ве направи несреќни. Хајде, или можеби вие сте тие кои сето време се обидувате да направите некој друг несреќен. Не знам, ако вие сте тие, тогаш јас треба да проповедам на оној на кого треба. Но оно што почнав да го гледам беше стабилност. Нешто што никогаш го нема видено претходно. Почнав да гледам некого кој не беше контролиран од надворешните околности. Дејв ме сакаше безусловно, но јас требаше да ја примам љубовта. Тој не ја вклучуваше или исклучуваше врз основа на моето однесување. Тој беше само оној кој е. Една од работите кои ние треба да ги научиме е да бидеме такви како што Бог сака да бидеме, без разлика што прават другите. Дали ме слушнавте? Можеби некој бил лош кон тебе, не се однесувал правилно кон тебе. И сега, твоето искушение е да градиш зид и да не дозволиш да влезе во твојот живот. Не му зборуваш и ќе му вратиш што ладен туш. Тоа не е начинот на кој Бог сака да одговориш, бидејќи сека им дозволуваш тие да те контролираат. Оно што треба да го направиш е само да кажеш: Боже, јас ќе бидам оној кој што сум и јас ти верувам ти да се погрижиш за нив. Така, јас ви кажувам дека не мора да дозволите другите да ве направат несреќни. Тоа е нешто кое може да го направите, но само ако имате само контрола. Бидејќи вашите емоции, секој кој живее според своите чувства, може да добие само една налепница на која пишува уништен и да си ги напише тоа само низ својот живот. Ние не можеме да живееме според емоциите и да имаме победа. Победата бара да делуваме во самоконтрола. Кога зборувам за самоконтрола, не мислам само на јадење и вежби. Јас зборувам многу за контролирање на мислите, на зборовите, на ставовите и посебно на емоциите кои сакаат да ве уништат секогаш кога околностите не ни одговараат. Ние треба малку да бидеме подсврсти и да бидеме способни да се справиме со разочарувањето и да останеме среќни кога не е по наше. Ајде, јас ќе кажам тоа на оваа страна на салата. Да останеме среќни кога не е по наше. Ајде, можете ли да бидете среќни кога нема да биде по ваше? Амин. Ние поминуваме премногу време обидувајќи се да направиме Бог и целиот свет да ни служат. А Исус рече дека тој дојде да служи, не да му биде служено. Се надевам дека ќе ме сакате кога ќе заврши денот. Зошто платата за грев е смрт. Гревот не прави мизерни. Секако вид на мизерија. Затоа навистина, наместо да бидеме многу лути на луѓето кои грешат и не повредуваат, ние навистина треба да сватиме дека повредените луѓе повредуваат други луѓе. И јас ви велам дека гревот си ја донесува својата казна. Не треба да се грижите обидувајќи се да казните некого кој греши. Тој се има својата казна и мизерија. Дали навистина мислите дека зависниците од дрога се среќни? Не, тие се мизерни. Дали навистина мислите дека некој кој не прави ништо друго освен да ги малтретира другите луѓе цело време, дали тој е среќна личност? Не, не е. Тие се мизерни. Грев, платата за грев е смрт. Смртта која ги опфаќа сите мизерии што можеме да ги имаме во овој живот и во оној кој доаѓа. Римјани 8:6 вели: телесното мудрување е смрт. Овде повторно не зборува за гробот. Зборува за тоа дека повеќе мислиш на себе си и на телото, што сакаш и што немаш. Што мислиш дека треба да имаш, што другите луѓе имаат, а ти не мислиш дека би требало да имаат, а не разбераш зошто ти го немаш тоа. Хајде. Мислам, го поминуваш целиот ден мислејќи на тоа и гледаш колку си несреќна додека не си легнеш. Нема да бидеш премногу среќна, но ти можеш со цел да кажеш: Боже, јас верувам дека јас сум во Твоите раце и Ти имаш план за мојот живот. И се додека јас Ти се покорувам и го правам она што Ти сакаш да го правам, ниту ѓаволот во пеклот, ниту некоја личност на земјата ќе може да ме задржи од тоа. Хајде, вистинското унапредување доаѓа од Бог, не од човек.
Јас го научив ова и го проповедам многу. Се надевам дека нема да се уморите слушајќи го, но не ми е гајли ако се уморите, бидејќи ние треба да го слушаме тоа повторно и повторно и повторно. Телото природно е себично. Го сака она што го сака. А ние треба да се грижиме за себе си и да бидеме добри кон себе. Бидејќи ако не се грижите за себе си, нема да бидете способни да помогнете на никој друг. Јас не зборувам да се биде себичен и себецентричен. Она што треба да го правиме е намерно. Секој нека каже намерно. Го нагласувам тоа бидејќи треба да го направам со цел. Јас сум во ова со Бог повеќе од 40 години, скоро 45 години сега. Мислам на проучувањето на Словото, проповедањето на Словото. Навистина правам се што знам и се обидувам да живеам според Словото. И секој ден од мојот живот се уште треба да употребувам самоконтрола. Се уште треба да кажам не на себе си. И се уште треба да се воздржувам да не бидам себична. Пред некој ден само си седев и размислував за некои работи каде се уште сум себична. И го мразам тоа и не сакам да биде така. Му благодарам на Бог, тој нас не менува во слава од слава, но она што треба да го правам е намерно. Секој нека каже намерно. Мислите вака, што можам јас да направам за некој друг? Јас само ве предизвикувам. Например, само ако подигнете некој или го пофалите, што значи вие сте направиле тие да се чувствуваат добро. Само направете некој да се чувствува добро. Замислете го тоа. Вие имате способности и секој еден од вас ја има способноста, без разлика колку многу проблеми имате. Ви имате една прекрасна можност да направите некој друг да се чувствува подобро. Помислете на тоа. Ќе ризикувам да кажам дека премногу луѓе не употребуваат таа способност воопшто. Тие сакаат сите други да направат тие да се чувствуваат подобро, но тие навистина не даваат од нивниот живот да направат другите луѓе да се чувствуваат добро. Јас имам еден мал нов проект. Јас сум многу ориентирана кон целта и затоа ги сакам моите мали проекти. Работи за кои чувствувам дека Бог сака да ги направам. Направив нешто од тоа. Така за некое време ова нешто делуваше и сега стана повеќе од навика. Гледате, кога правите нешто за подолг период, тоа станува навика. Тогаш не се обидуваш повеќе да го правиш тоа. Само го правиш и дури не сваќаш дека го правиш. Тоа е како, јас не се обидувам да се ги мијам зъбите. Мислам си ги мијам 3, 4, 5 пати дневно, а се ги мијам зъбите. Јас не велам во ред сега јас морам да одам да се ги измијам зъбите. Тоа едноставно го правам. За долго време јас некако ги практикував овие работи. Бев сигурна да ставам насмевка најмалку на 3 лица секој ден. Да направам нешто за да најмалку 3 лица се насмеат. Сега мојата нова работа е најмалку еднаш секој ден. Најмалку еден, сигурно можам еден. Ајде, кога да смислат дека можат да направите едно од нешто. Во ред, еднаш неделно јас сакам да достигнам некој на мејл или на телефон или лично, сакам да им дадам комплименти, да им кажам доволно за да знаат дека тие се ценети и имаат вредност и цена. Сега, ако некој сака да ми се придружи во мојата цел, можете да ми се придружите. Колкумина би сакале само да поставите цел еднаш, најмалку еднаш на ден. Ајде, кажете, јас можам да го направам тоа еднаш. Најмалку еднаш дневно. Барајте од Бог. Стави некој на моето срце што можам да го благословам, што можам да го ценам. Наместо да висите на социјалните мрежи и кажувате секакви лоши работи кои ги знаете за секого. Ајде, не го правете тоа. Не се фаќајте во тоа. Не ги ниту читајте тие работи кои ги гледате. Вие не знаете што е вистина. Ви велам, целиот углед е уништен преку социјалните мрежи. Луѓето кажуваат лаги за другите и зборуваат за тоа. А некои од работите кои се онлайн за мене, мислам, јас никогаш не погледнувам на тоа. Но чудно е од каде ги лепат тие работи. Тоа е како ти си гледаш некоја серија и најднаш еве доаѓа најпоследната тајна за Джойс Мајер. Или кој да е, Джоел Остин или ово или оно или некој друг и така бев доволно глупа да отворам едно такво и да погледнам. И само си помислив, јас не го реков тоа, јас не го направив тоа. Ви велам, ние треба да престанеме да веруваме на се што читаме, бидејќи ако само е напишано, не значи дека е вистина,
Не бидете дел од тоа. Јас сум благодарна за сета технологија што Бог ни ја дал, но ајде да ја употребиме да изградиме некој. Ајде да ја употребиме да подигнеме некој. Секој ден кажете нешто среќно, кажете нешто добро, кажете нешто што ќе стави насмевка на некое лице. Кажете една чиста шега. Подобро да биде чиста за секој случај некој да не ја знае разликата. Римјани 8:6. Телесното мудрување. Само мислам на мене. Е смрт, а мудрувањето на духот е живот и мир. Ако мислите повеќе на тоа што можете да направите за другите, отколку што некој друг треба да направи за вас, тогаш ќе имате живот и мир и тоа ќе се претвори во радост. Но колку повеќе мислите на тоа што немате и што би требало да имате и што некој друг има, а вие мислите дека не заслужуваат и сето тоа кое што го кажав претходно, толку повеќе ќе станувате мизерни. Ние ја контролираме нашата среќа многу повеќе отколку што мислиме. Ајде. Само ќе ви кажам, мислам дека можете да бидете мизерни било кој ден кога сакате. Можете да бидете. И било кој ден ако сакате да бидете среќни. Мислам дека можете да најдете нешто за кое ќе бидете среќни. Велите, јас имам многу проблеми. Знаете што? Повеќето луѓе го прават ова. Колку повеќе мислите за проблемите, толку поголеми тие стануваат. Колку повеќе зборувате за нив, тие поголеми стануваат. Она на кое што се фокусирате станува најголемата работа во вашиот живот. Затоа, најдоброто што може да го направите е да станете од вашето столче каде што се наоѓате и се чувствувате жално за себе си и си имате мизерна забава. Само одете и направете нешто. Прошетајте се. Благодарете на Бог за природата. Отидете до старечкиот дом и благодарете на Бог дека вие не сте во таква состојба во која тие сиромашни луѓе се. Амин. Погалете го кучето, не правете нешто. Тргнете го вашиот ум од себе си, направете нешто друго. Во ред? Неколку изреки и коментари за дисциплината. Недостаток на дисциплина води до фрустрирање и себемразење. Се чувствувате добро за себе си кога се дисциплинирате себе си. Знаете многу добро како што јас знам, ако го почнете утрото, имате план. Знаете што треба да правите тој ден? Треба да исчистите куќата, да го направите ова, ќе ја балансирате банковата сметка. Што и да е тоа, имате неколку цели и проекти што сакате да ги завршите. Па ако ги направите, на крај на денот ќе можете да седнете и да се релаксирате, да уживате за себе и едноставно ќе се чувствувате добро. Но нели е фрустрирачко кога минувате низ целиот ден и знаете дека бевте супер зафатени целиот ден и на крајот на денот не можете да се сетите ниту една работа што сте ја направиле. Мислам, тоа е една од најфрустрирачките работи. А знаете ли што најмногу го предизвикува сето тоа? Што дозволуваме на другите луѓе да не контролираат што ние правиме. Не имаме план, а дозволуваме некој друг да не исфрли од колосет. Не мислете ниту за минута дека ѓаволот не може да употреби некој за да ве оттргне од вашите цели, за да ве фрустрира и да направи да не бидете личноста која Бог сака да бидете. Колку мина од вас некогаш сте се обиделе да ја проучувате Библијата за 1 час без да бидете прекинати? Знаете ли што? Ако телефонот титка, ние едноставно не можеме да се воздржиме. Ако телефонот титка, ние мора да знаеме кој е тој што не бара. Не знам кога сите ние станавме толку важни. Стануваме избезумени ако заминеме од дома и сватиме дека сме го оставиле мобилниот телефон. Леле, мојот телефон, каде е мојот телефон? Мора да го имам. Мислам, ако го изгубите дома, тоа е како светот да застанал додека не го најдете. Пред неколку години се сеќавам дека ние имавме 4 насочна линија. Кој е толку стар? Горет. Видите, сега ние си имаме состанок со самите себе. Тоа значи дека 4 луѓе ја употребуваат истата линија. И така, ако сакаш да имаш телефонски разговор, ја дигаш слушалката, а некој зборува. Ти треба да спуштиш и да чекаш. Ако навистина сакаш да се тргнат од телефонот, ја дигаш слушалката и спуштаат. Дигаш и спушташ. Потоа навистина си дошол до некој денер ако имаш двонасочна линија. Луѓе, потоа приватна линија. Вау, тоа беше навистина нешто големо. Се сеќавам кога возиш и ако сакаш да се јавиш на некого, треба да најдеш говорница. Ајде.
Чудно е како луѓето добро се справуваат без нас. А сега, мислам и јас го правам истото. Ако ова титка, тоа е како не можам да одолеам. Морам да знам кој се обидува да ме повика и што ќе кажат. Ние треба да престанеме да дозволуваме сите тие работи да не контролираат. Знаете ли што? Светот нема да престане ако го исклучите вашиот телефон и да поминете 1 час со Бог. Карактеристики на дисциплинирана личност. Тие секогаш одат екстра километар. Те секогаш прават повеќе отколку, видите, недисциплинираните луѓе и мрзелевите луѓе. Има луѓе кои не се одлични. Тие само го прават тоа што едва и треба да го направат. Но една одлична личност или дисциплинирана личност не го прави тоа. Матеј 25:1-10. Одлична парабола, сигурно сум дека ја знаете, но таа не учи една прекрасна лекција. Царството небосно ќе биде како 10 девици кои ги зедоа нивните ламби и отидоа да ги пресретнат младоженецот. 5 од нив беа неразумни, а 5 мудри. Гледате, изборот е наш. Дали да бидеме мудри или неразумни? Мудрата личност го прави сега она за која подоцна ќе биде среќна. Дури ако тоа значи да се жртвува сега заради придобивките во иднината. Ниту едно дисциплинирање во сегашноста не изгледа дека е за радост, но подоцна им донесува мирен плод на оние кои се обучувале преку него. Јас велам дека некои луѓе живеат како да нема утре, но утрото секогаш доаѓа. Затоа живејте денес на таков начин што ќе бидете среќни. Сутришнината кога ќе дојде, наместо да велите, посакував да имам. Кога е предоцна да се вратите назад и да правите она што би требало да биде направено. Библијата вели, немаа масло со нив. Другиот превод на Библијата вели, немаа екстра масло со нив. И тоа ми се допаѓа повеќе, бидејќи тие зеле доволно масло за да горат нивните ламби ако помине се правилно. Ајде, дали ти си една од тие луѓе на кои им треба 22 минути да отидат на работа? Ако се оди правилно. И така не го напушташ домот се додека не имаш 22 минути да стасаш таму. Потоа одиш до твојот автомобил и го забораваш телефонот. Мора да го имам телефонот. Одиш назад, го земаш телефонот, сега имаш 19 минути за 22 минутно патување, потоа, мој Боже, си ги заборавив на очарите. Ако сте како мене, мора да имате наочари, бидејќи моите очи се чувствителни на светлина и не можам да возам без нив, морам да одам назад по нив. Потоа одам до влезната врата и сваќам дека сум ја заборавила тачната во автомобилот, а клучевите се таму. Сега морам назад до автомобилот. Ало, дали сте тука? Дали зборувам на вас за вашиот живот? Сега имате само 15 минути за да поминете 22 минутен пат. Тогаш се наоѓате позади една бавна постара личност. Овој стар човек не треба да има возачка дозвола ниту да биде на патот. Ке направиш да задоснам за на работа. Ајде, и потоа конечно стигнувате на работа, 10 минути касните и лажете зошто сте закасниле. Но вие добивате налепница и бевте на црква во недела. Ајде, да му дадеме на Бог голема слава. Евреи 12 ни вели дека ниту едно дисциплинирање во сегашноста не изгледа дека е за радост, но подоцна им донесува мирен плод на оние кои се обучувале преку него. Со други зборови, дисциплината е нешто кое ќе го видите како плод откако сте го примениле. Ние треба да покажеме само контрола со тоа што ќе останеме среќни кога работите не одат како што сте планирале стотици и стотици други илјади пати. Вие имате само контрола. Никогаш не велите, јас немам никаква само контрола. Бидејќи ја имате, но тоа може да биде само мало семе, бидејќи никогаш навистина не сте соработувале со Бог за да го развие. Discipline is your friend. It helps you be the person that you say that you want to be.